и повикуваме кредиторите, т.е. должниците, оваа можност, што му ја даваме во еден подолг период од 18 месеци, да ја искористат. Се работи за следното. Одлуката е донесена, како што рековме, на 15 април, од тогаш веќе поминаа 3 месеци, останува уште 3 месеци од првото 6 месечие. Оние должници кои ќе си ги платат судските трошоци, главницата и 50% од каматата, по 3 месеци или 6 од кога е донесена одлуката, 50% му отпишуваме со склучување на спогодба. Спогодбата ќе биде подпишена од стечајниот управник, представник од одборот на доверители, тоа е штедачите, и самиот должник. Второто 6 месечие, тие што не ќе успеат сега да го фатат овај рок, исто така, да си ги платат судските трошкови, главницата да си ја уплатат и 60% од каматата. 40% спогодбено му се отпишува. Значи по година дена од кога е донесена одлуката или сметано од сега 9 месеци. И третото 6 месечие, тие што останале за тогаш, исто така да си ги платат судските трошоци, главницата и 70% од каматата. 30% му се отпишува спогодбено, како и на овие првите две категории. Оваа можност нека ја користат кредитокорисниците, т.е. должниците, затоа што во постапка е донесување на нов закон, односно измени и дополнување на законот за извршната постапка.